Православните христијани од понеделник 27 јуни ќе започнат со патрозинските пости по повод празникот посветен на светите апостоли Петар и Павле. Овој пост се смета за еден од четирите повеќедневни пости во текот на годината, Великденскиот, Петровденскиот, Богородичниот и Божикниот. Започнува од првата недела по Духовдена, бидејќи овој празник е со непостојан датум и зависи од Великден, така и Петровденскиот пост трае различно. Некогаш 6 недели, некогаш само една недела и еден ден. Од понеделник, според типикот пропишан од Светата православна црква, започнуваат апостолските или петровденските пости, како што се нели познати кај народот. Имено, овие пости секоја година, нивното време трајање е различно, бидејќи започнуваат секогаш неделата после големиот празник Педесетница. Оваа година трајат некаде околу 14-15 ден. Или според типикот пропишан од православната црква се постат на следниот начин, значи понеделник, среда и петок е без масло. Вторник и четврток е дозволена употреба на масло и на вино, додека нели во сабота и недела е дозволена употреба и на риба. За полесно нели сноѓење во типикот веќе објавивме некои фотографии со табели за секој ден како се пости, значи може да ги посетат Facebook страната на храмот Свети Великомачени Ѓорги во Кочани и ќе видат нели како се точно постат овие пости. Значи, како што секогаш апелираме, така овој пат најглавното, најсуштинското не се нели постите, односно воздржувањето од храна, туку повеќе внимание треба да се обрне на оној духовниот пост, значи нашето размислување за нашите греви, покаянието, вршење добри дела, раздавање милостина, посетување на болни и сиромаси, значи тоа е суштината на постот, значи едно засилено молитвено живење, бидејќи доколку правилно пристапуваме на постите, значи ние христијаните секој Божи ден ни е, нели, пост, бидејќи секој ден треба да се стремиме кон совршенството. Духовниот пост подразбира воздржување од лоши помисли, неправење лоши дела и безрезервна љубов кон Бога и сиот човечки род.